Во организација на Фондацијата за развој на локалната заедница Штип, денес работилница, тема „Силни граѓански организации за позитивни социјални промени“. Целта на работилницата е во рамки на она што Фондацијата за развој на локалната заедница го распиша како конкурс за доделување на грантови. Денес се потпишуваа и договорите со добитниците од оние организации кои ќе имплементираат проектни активности за позитивна социјална инклузија. Силни граѓански организации за позитивни општествени или социјални промени, како што го викаме. Ова е само една од работите кои што ќе ги правиме со проектот, тоа е доделување на мали грантови за локални организации, национално, значи од цела Македонија. Тоа се грантови кои што се во максимален износ од 300.000 денари. Просекот на овие грантови кои што денеска ги доделуваме е околу 260.000 денари. Доделуваме вкупно 14 грантови со времетраење од 4 до 6 месеци. Најголем дел се со траење од 6 месеци за разноразни локални акции. Имаме добитници на грантови од цела Македонија, имаме два добитника од Штип, Дебар, Македонска Каменица, Охрид, значи покриена е целата држава. Во рок од 6 месеци овие граѓански организации на локално ниво ќе спроведат одредени активности со кои што ќе го зголемат учеството на граѓаните во носењето на локалните одлуки, но и ќе решат некој горлив проблем кој што го имаат во својата локална заедница. Во период од 6 месеци, граѓанските организации кои добија грант од Фондацијата за развој на локалната заедница Штип ќе треба да реализираат активности кои ќе се вклопат со она што конкурсот го бараше како тема.